Од утре, 19 октомври, започнува манифестацијата Денови на медот. Идеална шанса да се потсетиме колку е важен овој еликсир на животот, да ги проследиме новитетите кај пчелните производи и техниките на собирање на медот и опремата за таа намена. Денови на медот е манифестација која веќе 15-тина години наназад се одржува во нашиот град и вообичаено се поклопува со деновите предвидени за панаѓурот. На неа пчеларите од општината и соседните градови, па и пошироко од целата држава, се претставуваат со своите производи и го презентираат квалитетот на медот од сопствено производство, ги споделуваат проблемите кои се појавуваат околу одгледувањето на пчелите, споделуваат најразлични искуства и видувања околу опремата и слично. Од утре почнува манифестацијата Денови на медот, традиционална манифестација 15-та по ред, со мал јубилеј во градскиот парк на Кочани. Ќе има околу 23 учесници од сите градови на Македонија. На нашите штандови се продаваат квалитетни пчелни производи и јас ги повикувам граѓаните во текот на тие три дена да дојдат да не посетат, да купат чисти квалитетни пчелни производи за нивното здравје, за употреба и за исхрана. Ова е традиционална манифестација која служи за културна едукација, за културна, за воздигнување на пчеларството на повисоко ниво меѓу нашите граѓани, а воедно и кај младите пчелари да побуди интерес за учество на истата, како и за подобро здравје со користење на пчелните производи во секојдневната исхрана. Манифестацијата ќе трае три дена, во деновите петок, сабота и недела, значи 19, 20 и 21. Почнува во петок во 9 часот, а во сабота во 11 часот ќе има свечено отварање. Отварањето ќе го изврши господинот Ратко Димитровски, градоначалник на општината Кочани. Штандовите со мед и пчелни производи по традиција, како и секоја година, ќе бидат поставени во градскиот парк, локација која се смета како идеална и најчиста, бидејќи сепак станува збор за еден од нај